Vamos, da pošta, mulas. Moram je na izbor. Ima li predvremeni izbor? Ke ima predvremeni izbor? Odjedna oka gledaj ga. Tamo fam na banku, a kavica od velta kategorija, a ne POS na kako negoada. Za da go viknem na predvremeni izbor. Abe, mnogo je cakano što ti, brane si podavate race, ej se frlate rakavice, ali nije imame jedno prašenje. A šo ako se potvrdat rezultatite od prethodnite izbori, čiji pari toga se džabajke bidat potrošeni, a? Pošanili ekonomska kriza. Znači, predvremeni izbori. Ja, sjedan ću. Ke prihvatite ili ne? Pa, vidite. Da ili ne? Ali nije treba da... Ama spori čoveče! I pa dobro mi sjake mora... Ama ke te krizna! Što ne zboram srpski, a? Bada, vlada, bada, vlada, bada, vlada, bada, vlada. Ideme na izbor i milijed, ali sada iskočime našite uslovi se. Dve tačke. Uše dve nedelje da se posjedime na dvor, su vaše jedan uličarska i da fatjame demokratski čist vazduh. Ako ake se vratime, varame, pa dve tačke. Manikir za секој опозиционер, пошујаме плускавци од држање метли, запирка, понема на сите да ни масира табани, па запирка. Од јогурт, а? Абе, пола пари ќе дам да не го гледам више. И тие ќе се будиме до последната наша пора да победиме. Кој вие, бе? Шо и бона? Не кој вие, него шо ваши пари? Туѓи пари, бе. Ке се борите до последна народна пара. Пошо сте народна партија? Сама народна. Ена ти материна. На војна ти аха. Чуга ти го начукам ти материна твоја. Абе, зашо се осеќам као пред да почнам политичка кариера? Ко да ми раскинале, као курпа да ми јакнале? Абе, уше Дир Джон Летер да ми испрадат. Епа, чиме, така? Ајде да одиме на избори. У јуни 2014. Али до тогаш, ако сакате да не видите на избори, Грујо да заврти 2-3 броја телефон, ја ги јам и да ги одмрсне сметките на ваше. Инаку, бойкот. И на братучедот да ги одмрзат сметките. На Ашеден и братучедот на Ќуркава да се одмрзнат сметките. И на мене да ми ја скинат казната кога поминав на црвено. И на Ќориов Грујо да му ја скинеш казната. И мене да ме ослободат без повторно судење. И него да го ослободите без повторно судење. Ами, мене падамо винок и одма да ме ослободат, оти вак ми викат дек сум армија. И аболицираниов Лјудожде, па да го обвините и одма да го ослободите. И нешто со скопски ве пазари, ако може да не се чачкава. И нешто со скопски ве пазари, ако може да...
се чучка. И да окея во еднооки да нямам глас као гоја. Го слушаш, рече? Е, дури он да ти излеземе на избор. Оствари ли се шо повара? Оствари. Речи си. Е, баш ме интересира како ги одмрзна сметките. И како да им ги одмрзнам сметките кои ми е запаянето со устав? Он вика дека најдобро е да завршиш правен факултет, па правосуден да станеш судија и така нешто уже имаш. Е, како тоа да го напам? Он ќе ти помога. Положи, човече. Положи со десетка. Ајде, сите, станете случајот, па ја жена ќе го водим нов судија. Тоа ден. Ииии, та си миш векоте. Браузме, ако дојам на власт, те ставам одма у судски совет. Значи се оствари. Па, не баш. Како е не баш? Абе тоа, се напај. Ама вие од еднооки нека да чујат на овој да му сменат клас. Стварно нека. Се приметува, не? Боја сам. Е, сега ќе вие. Ало? Але, слушате вие, бе! Ало, зашијам клас на чани, бе! Пошо, о република контрабанда, владеат закони, нема ургенци. Ми спушти, бе? Не знам, и мене ми спушти. Е, па, скапај на вас. Нема избој. Пошо нема избори, следи мюзикал со фолклорни мотиви. Череште се од корен, корнеше, ерва се од естес, телеше. Ни за мина е вампеко, мила патио, ни за мина. Че весламе во диктаторска држава. Ја тука риба, бара буре плива, крау. Аве, а чекаме, чекаме, клуб, не садни бринути таа, бе. Ке наспиеш, бе, црп, делфина, браке се. Ми се дера, мајчин Ерван, не се води. Гас ни требаш, мили Ерван, не си. Ја слави Свети Пер, сака каже грешка Сент Патрикс Дей. Тука мене меша многу. Ерван фаца киселец, турбо младе во приселец. Ја сака младо, конзервирано, радикално. Ја тебе сега носи дома Айрленд, таму ти тепа тепа жени што сака абортус. Ирван, карај ме, човече, како да се смени името? Името биде сложено со географското давка. Се трпатиште за Ерван, кон Македонија водат, ама за среќа има и такви што од Македонија си одат. Абе, фуе, си оди, моа да му смислиме некаква за вакансија. Некоја кајка, тоа нешо. Више, пред весен су ние многи направија скеч за фуере. Толку многу го има сега, шукај, бе, од плагар ги излезе. Па јас си викам... Па си викаш да им го тапнеме, што со ти да го нацртаме како излегува од плака и после ние хомофобични, а? А шо као не сме ние, шо е ова? Ќоче, немој да ми плани наиш по неви да не викнам патуче! Тоа ви се вика професионална деформација. Тоа е идеја? И фака да го взема в соля, па-пао! И му презе шташтак, фететеш, никой никой како! Тебе да те извадат от тамо, слушна? Абе, како го аз беш? Абе, му ги вртам с бровите нопачки. Значи, све бъде от шашаво и мърнат. Ало? Да, Бокет. Аз бевам Бокет. Мало в кос бе Бокетце? Ете, ме иска по цел ден само ламба, а фижидеот пази. Е, рече фижидеот, а?
kratko čitanje među redovi. Ima mnogo plavuši, što preko lata skradene karijera. Ah, ete pak za mene zborova. A otkako propadna projekt od muze i crkva zaradi visoko količestvo neilustrirani udbaši i neinteligentnih huligani, vlasta najde kompromisno rešenje i otvori Luna Park televizija pred vladama Makedonije. Imame podrška od 400.000, imame podrška od 2 milioni. Kruje diktator Branko Espasito. Spremen! Grozo morje, užas, katastrofa! Me promaši FMR-ovsko detište! Че и за ова ке мора да се информира меѓународната, а после продолжи револуција. Мали, ај не, трови клуба си тога е вршавено. На кој ти мали селјачане ни заеме? Груби ги, груби груби, а хига, хрпи, кај хрпка, кај ти бухавка, и кај, и кај ка вихир, а ти груби, и прави груби ги кашкоје, се спроведе контрола во фирмите на Перонаков, затоа што имавме сомнеш за голем криминал, ама од врвот на СДС, овај, знаете, со политички притисок не ми дозволија. А зошто ова не го кажете на нивните вести? Па, нека да ме пуштат на овај нивните вести. Значи, аш еден демократска и СДСМ народна. Диеков ја под притисок сум, ме притискаат, ми ватат со свадел, ми ватат. Е, ВМРО в Каджиска. Банко, тој со мене у кино, па да видиме кој ќе го азбе тоја. Банко, ајде со мене у град, па да видиме кој е повоен фаер. Банко, ако ти стиска, извади свиките од заедно, да видиме кој имаше пал, боски и 500 кец. Еве ме, мене, пак најважниот по оваа држава. Човекот со пусулче, извештај, оправдание. Имам да ја сообштам нешто, а каде друго место не, ако не од прва рака. Бранко денес не излезе на избори. Тоа уопште не е тачно. На тоа се чисти инсинуации. Као шо рековме, така и пресековме. У февруар рековме, идеме на избори у јуни. И еве сме. Надвор е јуни, а ние сме на избори. Ама, рековте, ке излезете на предвремени избори. Ти ме разбираш Скопски или Кантатропа? Па рековме термални избори, а не предвремени избори. Шо си мислеше ти ме, зашо баравме да бидат у јуни? Па топло е, бе, човече.